Во овие летни горештини, испреплетени со проблемите на коронавирусот, сѐ почесто се среќаваме со наши спортисти, кои паузата или прекинот во првенството ги користат да се навратат во родниот крај, да се извидат со своите најблиски, да продискутираат со другарите и со пријателите. Стефан Коцев е наше дете, потекнува од прославената фудбалска школа на Брегалница. Беше стандарден првотимец, пошто сакајќи нови докажувања и предизвици, се реши на интернационална кариера. Најпрвин замени и мошне успешно настапуваше во косовскиот прволигаш Лирија од Призрен. Потоа се врати во Македонија и година и пол беше стандарден првотимец во тимот на Силекс од Кратово. Добрите игри, решителноста и храброста која го одликува Стефан беше повод и причина да добие покана од соседна Грција и, сакајќи нов предизвик, тој ја прифати поканата. А поканата беше од клубот Аспропиргос од Атина, кој настапува во третата фудбалска лига на Грција. Стефан ги одигра сите натпревари во грчкиот тим до прекинот на првенството поради коронавирусот, а во меѓувреме му заврши и шестмесечниот договор. Деновиве Стефан Коцев е во родниот Штип, тренира индивидуално според зацртана програма и вели дека е потполно спремен и подготвен за нови авантури и фудбалски предизвици. Нагласи дека преговара со неколку грчки второлигаши, како и неколку екипи од Албанија и од Косово. Кој ќе биде новиот тим, останува да видиме и да му посакаме успешни преговори, достојно презентирање на неговите квалитети, а со тоа и афирмација на македонскиот фудбал. Знаејќи ги неговите квалитети, не треба да се сомневаме и со сигурност можеме да потврдиме дека каде и да отиде, Стефан ќе го даде сиот свој максимум за боите на новиот клуб.